Околу 50 организации за верска слобода и човекови права ширум светот побара од бугарскиот премиер Кирил Петков да се извини за протерувањето на 98% од македонската еврејска заедница од тогашното кралство Бугарија. Поранишниот почесен конзул на Израел Виктор Мизрахи изјави дека нема причина бугарите да се поклонуваат пред спомениците, но оние кои ги испратија евреите во овој логор, но очекува Бугарија да го прифати ова како и многу други земји. Не очекуваме ништо, мртвите не може да се вратат. Али да им се одаде почет. Но оние кои ги испратија во логорот на смртта Треблинка. Нажалост, морам да кажам, во демократска Бугарија се уште нема спремност да тоа се направи. Ја не зборувам за бугарскиот народ. Ја зборувам за тогашната бугарска влада. Кој е разлогот да една демократска Бугарија се поклони пред спомениците, пред пепелта на оние кои ги испратија во логорот на смртта Треблинка. Виктор Мизрахи раскажа дека секоја година се сеќава на овој датум, бидејќи за време на оваа трагедија изгубил 84 членови од своето семејство додека неговиот татко преживел. Според него на овој ден животот го загубиле припадници на оваа држава кои биле достојни за почит. Јас лично тој збор толеранција не го сакам. Што значи толеранција? Толеранција значи те толерирам, морам да те трпам. До кога ќе те трпам? Додека не те совладам. Зар не е поубаво да го користиме зборот почитувај? Јер нашите дедовци и татковци знаа да почитува. Треба да се научиме ние на тоа. Да не ги правиме грешките, кои направи еден црн ум на човечки ум. Инаку 79 годишнината од насилното и организирано депортирање на евреите во логорот на смртта во Треблинка денеска беше одбележана во присуство на представници на амбасадите, партиски лидери и многу други функционери кои положија цвеќе во нивна чест.